кои се придобивките од висната либерализација, но и кои се обврските и какви се последиците од злоупотребата на истата, особено со неоснованите барања за азил во некоја од државите во Европската Унија. Ова беше тема на советодавната група на граѓани која се одржа во просториите на СВР Велес, а во организација на одделот за превенција. Надлежните имаат намера да ги употребат сите механизми, ресурси и средства за санкционирање на сите оние кои ја злоупотребуваат визната либерализација, но пред се сметаат дека треба да се влијае превентивно. Денес се одржува советодавна група на граѓани во седиштето на сектора за внатрешни работи Велес. Имавме веќе советодавни групи со граѓани на територијата на општина Кавадарци, ти и во иднина ќе продолжат да се организираат. На истите се повикуваат лица за кои што според нашите согледувања веруваме дека се релевантни фактори кои што би можеле да влијаат на потенцијални граѓани, односно лица кои би барале азил во западноевропските земји. Најголем дел од барателите на азил се граѓаните од најранливите социјално загрозени семејства. Во изминатата 2013 година земјава се најде на четвртата позиција на листата на баратели на азил во Германија со над 9000 поднесени барања. Годинава пак бројката е уште поалармантна. Според статистиките, само во јануари на 1000 македонци поднеле барања за азил во Германија, а најголемиот дел од нив не биле прифатени. Како што можеме да видиме и од статистиката која што кружи по медиумите, имаме се поголема група на луѓе кои што бараат азил во западноевропските земји. Во моментов не располагам со точната бројка која е, меѓутоа како што ви споменав, нашата цел е да делуваме превентивно истите да не го сторуваат тоа, бидејќи она што би можела да го изгубиме како држава би биле огромни последици кои што би ги трпеле сите граѓани на нашата држава. За сега нема ризик од враќање на визите за македонските граѓани. Сепак, според надлежните, евентуалното повторно воведување на визите ќе биде лош сигнал за земјата, а последиците најмногу ќе ги почувствуваат обичните граѓани.